Државата да се насочи кон собствено производство на струја за да се намалат цените на електричната енергија, сметаат експертите. Само со носење на владини одлуки нема да се реши енергетската криза од која не избега и нашата земја. А потребна е и промена на правилниците за работа во делот на енергетиката, кои не се променети повеќе од 50 години. Еден од клучните проблеми е балансирањето на електричната енергија. Акумулацијата на електричната енергија која што е произведува обновливи извори на енергија, намалување, сериозно намалување и подобрување на административните пречки во однос на администрацијата која што ги сервисира овие енергетски проблеми и пред се регулативата. Со глобалната енергетска криза, земјите повторно се свртеа кон изборите на фосилни горива. И додека светот се обидува да ја надмине енергетската криза, од друга страна, се обидува да ги постигне своите цели за зелена трансформација на ова поле. Котески смета дека за намалување на цените за енергија, државата повеќе треба да се насочи кон собствено производство на енергија преку поставување на фотоволтаични централи на крововите на домакинствата. Ова е сегмент кој што кај во Македонија ќе отвори огромен број на зелени места, работни зелени места. Затоа што капацитетите кои што ги имаме во монтираните капацитети или инсталираните капацитети до 2017 година беа 17 мегавати. Од 2017 до денес се инсталирани над 60 мегавати фотоволтаични централи. А во овој период имаме побарување над 1000 мегават часа фотоволтаични централи на земја само за една локација во државата. Со растот на населението, урбанизацијата и индустриализацијата, потребата за енергија се зголемува. Сепак, енергетската криза ги враќа фосилните горива на прв план, а енергетските грижи негативно влијаат на еколошките цели. Анализите од страна на експертите изложени во стратегијата за развој на енергетиката до 2040 година покажуваат дека за енергетската транзиција на Северна Македонија необходни се скоро 800 до 900 милиони евра годишно.